Од септември 2015 година за прв пат почна примената на пето и шесто валентните вакцини, познати како Петаксим и Хексаксим. Вакцината е задолжителна и ја примаат деца од 2 до 18 месеци, согласно календарот за имунизација, и зависно од тоа дали детето во породилиштето ја примило вакцината против хепатит Б. Хексаксимо, односно шестовалентната вакцина, содржи, значи, вакцина против дифтерија, тетанус и пертузис, против детска парализа, хемофилус инфлуенца тип Б и против хепатит Б. Во петовалентната, значи, по составот е слично на шестовалентната, само што овде е исклучено, значи, нема вакцина против хепатит Б. Овие се прочистени вакцини, значи вакцината против детска парализа више не се применува во вид на капки, него е во инактивен облик како ИПВ вакцина. ДТПР вакцината, значи, исто во овај, значи, во ова шесто и петовалентна е како ацелуларна, значи прочистена, што значи дека кога сме имале деца кои претходно од било кои причини се биле контраиндицирани за примена на она непрочистена ДТПР, сега во овој случај може да ја примат. Вакцините имаат голема предност. Прочистени се и намален е бројот на боцкања. Добро се прифатени и од страна на родителите. За сега кај самите родители не постои отпор, значи некои дури родители, кога беше проблем дали вакцината ќе стигне или не, чека да детето се вакцинира од оваа новата вакцина, него од овие старите, другите вакцини што се ДТПР и полио и ХИП. Предноста на оваа вакцина е тоа што прво се намалува бројот на боцкања. Претходно беше стававме капки, па родителот мораше да почека пола сат па детето да го надои. Беа две боцкања, значи во едното ноже идеше ДТПР, во другата против хемофилус инфлуенца, сега со едно боцкање имаме пет вакцини, односно шест вакцини. Самото бебе не може да каже дали се болни вакцините или не, но по нивната реакција се констатира дека станува збор за не многу болна вакцина, која придонесува до покачување на телесната температура кај бебето до 37 или 38 степени, за која што се потребни само облози или антипиретици во случај на повисока температура. Инаку, сите деца од општините што ги покрива Здравствен дом Кочани ги примиле овие вакцини.